Социјалдемократскиот сојуз се залага на граѓаните на Република Македонија да им донесе промени на подобро, за разлика од диктатурата, едноумието, организираниот криминал, лагите и нереални ветувања. Овој филм од ВМРО-ДПМНЕ го гледаме и гледаме сите овие изминати 8 години. Ако некој друг ветуваше милиарда, Никола Груевски вети 8 милиарди инвестиции до 2014 година, а за 8 години владење нема ниту 1,5 милиарди евра. Програмата на Социјалдемократскиот сојуз е реална и остварлива. Во таа програма стои дека една од основните работи кои владата на Социјалдемократскиот сојуз ќе ги направи, ќе биде испроведувањето на попис на населението и на домаќинствата. За разлика од тоа, владата на ДПМНЕ не можеше да направи попис на населението и тоа од политички причини. И сега ветуваат економски политики кои не се базирани на веродостојни податоци и анализи. Социјалдемократскиот сојуз јавниот долг на држава го објавува и односот кон јавниот долг ќе биде домаќински, додека од другата страна имаме недоматинско трошење на буџетот за непродуктивни цели. Имаме влада која од своите граѓани не само што го крие надворешниот долг, го крие и внатрешниот, ги крие и ги намалува девизните резерви, ги крие парите кои се трошат за избори, го крие и не го објавува дури ни бројот на она што се нарекува администрација. Ветуваат 2046 проекти за 4 години. Ја бараат вашата доверба, а не кажуваат од каде пари за сите овие проекти. Како може да му се верува на човек кој што водел државата 8 години и направил само 8 километри автопат, дека ќе успее за наредните години да направи 130 километри автопат и од каде за тоа ќе најде 1,5 милиарди евра. Велат, има разлика. И има разлика. И тоа голема разлика помеѓу нив и нас. Прво во етиката на однесување на граѓаните, кон граѓаните, и второ во начинот на трошењето на народните пари. Државата во моментов е задолжена за следните три генерации, а долговите секојдневно растат. Социјалдемократскиот сојуз нуди враќање на средната класа. Нудиме слобода не само на движење, туку и слобода на изразување и слобода на гласање. Нудиме програма со која ќе ја градиме и ќе инвестираме во иднината, а не во минатото. Нудиме праведни даноци и враќање на дел од даноците кон граѓаните. Ќе воведеме можност за заминување во пензија по два основи, и тоа по возраст и по работен стаж. Воведуваме социјална пензија во висина од 40% од просечната старосна пензија и пензиите ќе се усогласуваат со животните трошоци на секои 3 месеци. Целосно ќе го решиме проблемот со стечајните работници. Ќе воведеме превентивна, наместо репресивна казнена политика. Ќе обезбедиме еднаквост на странските и домашните инвеститори. Имаме мерки за стимулирање на враќањето на диаспората. Субвенциите на земјоделците ќе бидат навремени и сигурни и нема да зависат од партиската книжка. Ќе ја изградиме и реконструираме патната инфраструктура и ќе обезбедиме буџетска транспарентност за се она што ќе биде финансирано од државата и тоа ќе биде достапно за јавноста и за него власта ќе сноси одговорност. Парите на граѓаните нема да ги трошиме за медиумски кампањи, туку за работи кои што им се потребни на граѓаните. Ќе го укинеме екстерното тестирање онака како што го донесе ВМРО-ДПМНЕ и ќе го вратиме дигнитетот на наставничката професија. Ќе го укинеме проектот за плаќање по учинок во здравството и ќе воведеме дополнителни стимулации за вработените. Ќе извршиме комплетно и темелно преиспитување на сите досега потрошени пари и сиот сторен криминал ќе биде предочен пред граѓаните, а оние кои што се огрешиле ќе одговараат пред граѓаните. Ќе направиме се за да може државата да ги искористи и користи предпристапните фондови од Европската Унија. Ова се реалните проекти. Затоа, на 27 април, одлучуваме за иднината на овој народ, да го запреме економскиот екзодус и екзодусот на младите од оваа земја. Не дозволете со крадени пари
власта на изборниот ден да ви ја купи, дувајте го вашиот глас. Не дозволувајте да ве заплашуваат луѓе кои самите се имаат огрешено пред законите. Не дозволувајте некој да ја фалсификува волјата на граѓаните. Затоа ве повикуваме после 8 години да гласате за промени, да гласате за нов почеток во Република Македонија, за да може да си помогнете самите себе си, за да може да и помогнете на Македонија. Сето тоа ви го нуди Социјалдемократскиот сојуз во својата програма и уште многу други проекти кои ќе бидат реализирани наредните 4 години. Затоа време е за промени и за нов почеток во Република Македонија.